Квалитетниот семенски материјал е услов за добивање на добар принос и квалитетен род, вели Ристо Велков од Сојузот на синдикати на земјоделски производители од Струмица. Во овој период, кога земјоделците се подготвуваат за стартот на расадот на раноградинарските култури, потребно е да обрнат внимание на набавката на семенскиот материјал, како и условите и технологијата на производство. Според Велков, во овој случај земјоделските производители треба да исполнуваат одредени услови. Мораме да кажеме на некои фактори или на некои работи кои што нашиот земјоделски производител, раноградинар, треба да обрне внимание. Пред се се наоѓаме во фаза, барем на најголемиот број на земјоделски производители кои се наоѓаат во фаза на набавка на семенскиот материјал. Е, сега на што треба да обрне внимание нашиот земјоделски производител? Пред се, бидејќи треба да се одлучи на која култура ќе ја посади во овогодинашниот циклус на производство, треба тој тип на семенски материјал да го набави нашиот земјоделски производител. Откако се одлучува за која култура ќе ја одгледува во овогодинашниот циклус на производство, неминовно е нашиот земјоделски производител да обрне внимание при набавката на семенскиот материјал на неколку работи. И тоа, прво, година на производство на семенскиот материјал, процент на ртливост на семенскиот материјал и година на важење на ртливост на семенскиот материјал на самата култура која што ќе одгледува во дотичниот временски период нашиот земјоделски производител. Расадот е основата на едно производство. Производството пак на квалитетен и здрав саден материјал заснован на законски регулативи е предуслов не само за успешно раноградинарско, туку и за успешно овоштарско и лозарско производство.